Posljednji vesti dneska, dobro večer. Državna izborna komisija odbi 6 prigovori na Levica. Jedan na tvoja partija, no i na Alijansi Alternativa za izbiračko mesto vo Debar. Дик ги одбила приговорите на Левица, бидејќи партијата во прилог не доставила материјални докази. 4 од приговорите биле за Штип и 2 за Киселавода. Приговорот на твоја партија е одбиен затоа што бил доставен порокот. Дик ќе формира и комисија која ќе раководи членот на комисијата, Кренар Лога, кој гласаше против одбивањето на приговорот, а која ќе изврши увид во целокупниот избирачки материјал од избирачкото место 543 во Дебар, пошто ќе се закажи нова седница. Лога бара да се спроведе споредување на отпечатоците од прсти за избирачко место 543, каде од записникот, како што рече, се гледа дека 172 избирачи имаат гласано без совпаѓање на отисок во уредот. Дик не го прифати ниту приговорот на движењето одлучно за промени на ЛДП и ДОМ, а ги отфрли приговорите на Демократската партија на турците. ВМРО ДПМН, СДСМ и ДУИ ги повлекоа своите приговори за првиот круг од гласањето на локалните избори. Доста е од поделби, тешки времиња, криминал, арогантни политичари. Новата иднина е на дофат, порача лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски вечерва во Радовиш. Мицкоски изјави дека Заев не е искрен кога вели дека ја разбрал пораката од граѓаните. Не наседнувајте на ефтини трикови, прочитане. Тој сака да заборавите дека цели 52 месеци е власт и досега најмалку три пати вели дека ја разбрал пораката и продолжува по старо. И тука ми е нејасно кога повеќе ја лажеше јавноста, кога велеше дека се најдобри за вашата општина или сега кога вели дека разбрал што сака да каже народот. И не забадијала велам дека волкот го менува влакното, но карактерот не. Заев му гори под нозете. И затоа имаме една подвоена личност. Еднаш вели дека е најдобар, друг пат вели дека е покајник, по трет пат вели дека е разбрал пораката, а во суштина тој не разбрал ништо. Тој е спремен да каже се што сакате да чуете, само за да ја задржи фотелјата која за него е моќ, власт и пари. Граѓаните нема да дозволат државата и Скопје да се вратат назад. Ке се обединат и гласаат развојот да продолжи. Изјави вечерва во само интервју на Канал 5, градоначалникот Шилегов и кандидат за втор мандат во Скопје. Јас се надевам на сојуз со граѓаните. Две опции остана. Една која што е дефинитивно прогресивна и која што влече напред, една која што го развива овој град, која што ја развива оваа држава, ово општество, и друга која што дефинитивно токму заради овие пораки што беа пратени го изминативе 3 дена сака да не врати назад. Значи, не можеме да дозволиме, не верувам дека граѓаните ќе дозволат да се врати и градот и државата назад. Со тоа што пак велам, разумот ќе го надвладе гневот. Мислам дека првиот изборен круг беше сериозен излив на гнев. Сериозен. Да, вика протестно гласање, некој така го... Абсолютно, сериозен излив на гнев, така и јас го сваќам. Меѓутоа, доволно се мудри и паметни нашите граѓани, доволно се мудри и паметни и скопјанки и скопјани, да знаат сега да ја направат разликата помеѓу тоа да гневот не го надвладе разумот. Во Страсбур на сесијата на Европскиот парламент, бугарските европратеници наидоа на жесток оган во однос на Македонија. Додека Ковачев и Џамбаски бара Албанија сама да го продолжи европскиот пат, дел од европарламентарците ги прозва за говор на омраза и неиздржани барања. Започването на преговори, да, когато реално не може да направиме максималното, което искаме, поне с Албания да започнеме преговори. Аз не мога да разбера защо, щом 27 страни членки казват да за започването на преговори. Bilateral disputes are no justified reason to obstruct the start. I urge the Bulgarian government to lift the veto as soon as possible. Од Бугарија треба да видиме реална желба за решение на спорот, изјави министерката за одбрана Шекеринска во Брисел, каде присуствува на состанок на Советот на НАТО, но имаше средби и со представници од Европската унија. Евроинтеграцијата не смее да се одолговлекува, кажа Шекеринска. Како што кажа и председателката, така каже и господинот Санино, вие испорачавте. Знаеме дека сега е наша задача да испорачаме. Постои
не само свесност, а постои по долго време, постои одредена мобилизација и од страна на Европската Унија, дека прашањето предолго време се држи отворено. Меѓутоа, знаете како, толку пати сме се опекле, толку пати тоа не било доволно, што јас не сакам да нагаѓам и не сакам да давам проценки. Но оно што е јасно е дека аргументите, реформите, нашите позиции дефинитивно ставаат плюс на нашата страна. Ќе успее ли државата да го ублажи ударот од енергетската криза? ЕСМ ќе распишува нов тендер, бидејќи државата не набавила доволни количини јаглен за рек Битола. Катерина Капковска со деталите. Државата не успеа да ја набави потребната количина јаглен за справување со енергетската криза. ЕСМ повторно ќе распишува тендер, но нема детали кога. Од електростопанство само информираа дека на тендерот на кој се бараше 1.200.000 тони јаглен, се пријавиле 9 фирми од земјава и странство. За рек Осломе количината е доволна, но за рек Битола фирмите понудиле далеку помалку од бараната количина. За Осломе се бараа 300.000 тони јаглен, но за рек Битола потребната количина изнесува 900.000 тони. За рек Битола, понудите не ги исполнуваат целосно количините кои се бараа, односно не се нудат доволно количини на јаглен. Од тие причини, АДСМ во најкус рок повторно ќе објави повик за набавка на јаглен за рек Битола и повторно ќе ги бараме понудите за потребните количини. Инаку, на првиот повик пристигнати се понуди за јаглен од три македонски рудници, потоа рудници од Албанија, Косово, Русија, Турција и Босна и Херцеговина. Ке успее ли државата да го ублажи ударот и да ги заштити домакинствата од повисоки сметки за струја? Граѓаните веќе стравуваат што ги чека по нова година. Оние што ги анкетираше Канал 5, велат алтернативи за грејење среде сезона ќе биде тешко да се најде. Но сите надежи им се насочени во државата, дека таа ќе успее да го ублажи ценовниот шок. Тие бараме, да. Мора да се бара, па нема. Овеку градот нема. Не може да се стави. Дрва не може. Мора пак. Па со струјата. Тоа чини скапа струјата, нема алтернатива. Тоа што мора се грее на струја, се грее на струја. Што да правиме? Тоа е не можеш ни да страдуваш, да стравуваш ни ништо. Единствено е што можеш да, како се вика, да посака некој нешто да направи барем да се ублажи сето тоа. До 10%, 15% се издржува. Ако е поскапо повеќе од тоа. Цената на струјата за домакинствата се гарантира до крајот на годинава. Што ќе биде од јануари, никој не знае. Експертската јавност очекува стабилизација на цените од втората половина на наредната година. Но од тогаш, на сметките за струја ќе се наплаке и ДДВ од 10%. За оваа година владата го намали ДДВ-то од 18% на 5%, но предвидено износот на ДДВ етапно да се врати на 18%. Од јуни 2022-та ќе изнесува 10%, а од истиот период во 2023 третата повторно ќе биде 18%. Во меѓувреме, цената на струјата на светските берзи не мирува. Денеска стигна цена од 220 евра за мегават час. И во Македонија ќе се набави лекот молнупиравир, кој е најефикасен во борбата со ковид, најавија здравствените власти. Досега 40% од населението е имунизирано. Се уште има оделенија кои што се ковид центри не работат со основната дејност, се уште има систем на ротација во ситуација кога има вакцина располагање, сметам дека тоа не треба да биде сценарио и треба да се граѓаните свесни. Се донесе и уште една препорака, тоа е да се скрати времето до третата доза на вакцина за граѓаните вакцинирани со вакцината на Синофарм и тоа веќе се спроведува. 490 нови позитивни случаи на ковид. Пријавени се 11 починати лица во изминатите 24 часа, соопшти Министерството за здравство. Сите пријавени лица починале во болнички услови. Најмладиот бил од Прилеп на 35 години, а во Куманов има починат на 48 години. Оздравени се 201 пациент. Дополнително, согласно регистарот на умрени со дијагноза ковид од мој термин, пријавени се уште тројца починати лица со датум на смрт од 13 до 19 октомври 2021. Толку во вестите. Пријатна вечер.